јавност пред, Еве, сега вака, значи, Да, пред едно ја и Јонос 20 луѓе. Ја и Јонос имавме, чисто за гледачите, ја и Јонос имавме еден многу интересен дуел. Ќе седнеме ние, можеби, у текот на сезонава и сите заедно ќе дискутираме. И имавме еден дуел у кој што, да, буквално ја го начекав него. Како го начекав и зашто? Имаше неколку настапи он у кои што ме спомнува, ама ја не бев присутен. И не викна у само вистина, дуел, нешто се закачивме и он Движи си го микрофонот, и он, добро, не знам, треба да се навикнам. На ова, на ова, вака, има. Треба да се навикнам. Само да ми кажете дали добро се слуша. Да. И се закаравме нешто емисија, не е битно што како, кој сака може да најде на YouTube, он го извади микрофонот и си отиде. Да. И, овај, таа емисија е историски најгледана емисија на сите времиња на Само вистина. Што и не е така големо достигнување. Па